Уште пет кола остануваат до крајот на сезоната во Втората македонска фудбалска лига Исток, а екипата на Беласица цврсто го држи врвот на табелата. Извојува нова мошне висока победа во Воландово и ја зголемија предноста на цели 11 бодови. Втор на табелата е тимот на Борец, кој со чуден пресврт победи во Кавадарци и ја мина Брегалница, запоседнувајќи во второто место. Брегалница во ова коло беше слободна. Еве ги комплетните резултати од ова 22-ро коло. Кожух Платховица 1:0, Тиквеш Борец 1:3, победа Валандово Беласица 0:12 и Осогово Каменица Саса 1:0. Табела: Беласица е прва со 52 бода, Борец сега е втор со 41, трето место Брегалница 40, на четвртото Кожух има 34, петто место Тиквеш 31, шесто место Платховица 24, седмо место Каменица Саса 19, на осмото место Осогово 16 и на последното деветото место победа Валандово со 10 освоени бодови.